Gradot e sega i ofde. Gradot ne enem. Gradot se žurka. Gradot se saka. Gradot e otvoren. Од 23. до 26. јуни во нашиот град се одржува фестивалот Битола Отворен град и тоа оваа година по 21. пат, имено Интернационален младински арт фестивал во организација на Младинскиот културен центар Битола. Во годината кога МКЦ Битола одбележува 25 години од своето постоење, тие го реализира 21-то издание на фестивалот Битола Отворен град, спакувано во ново руво. Го подаруваат фестивалот на младите во градот и регионот со силно уверување дека Битола имала и ќе има авангардна младина и критична маса, подготвена за големи предизвици. Фестивалот оваа година е целосно посветен на новата генерација. Ова фестивалско издание комуницира надвор од стандардите со нови форми, редица артисти од електронската музичка сцена, уметнички диалози за музика и ликовна уметност. Па така, првиот ден започна во дворот на МКЦ Битола со настапот на Бет Джуджу, B2B Джос. Програмата продолжува денес од 20 часот и 30 минути во дворот на МКЦ со промоција на книгата во диалог, визуелна и применета ликовна програма, а потоа следува и музичката програма. Во сабота програмата започнува во Јагода во 11 часот и 30 минути, каде што ќе се одржи берзата на винили. Вечерта во дворот на МКЦ следува промоција на монографијата Мизар откровенија 1981-2021 година со Тошо Филиповски, како и слушачка промоција на музиката на Мизар со Александар Гулевски. Големиот хепенинг е во недела, 26 јуни со почеток од 20 часот во градскиот парк во Битола. Ќе настапат три музички бендови, и тоа битолската група Вел, бендот Баелца од Солун и Хелем Нейсе од Сараево, Босна и Херцеговина. Настанот е отворен за сите љубители на урбаната музика од Битола и регионот. Фестивалот Битола Отворен град е поддржан од Општина Битола во рамките на Битфест.